Добар ден, ученици! Добре дојдовте на видео часот по македонски јазик за второ одделение. Програмско подрачје литература, наставна содржина, интерпретација на текст, човекот учи додека е жив. Цел на часот е ученикот да разликува видови текстови, проза и поезија, да воочува ликови и настани во текст, да се оспособува да одговара на прашања поврзани со содржината на текстот и да ја воочува пораката на текстот. Потребен материјал, учебник по македонски јазик, тетрадка за почетно пишување и училишен прибор, моливче и гума. Кога ќе прочитаме некој расказ или некоја приказна, велиме прочитав еден текст. И кога ќе прочитаме некоја песна, повторно велиме прочитав еден текст. Што е всушност текст, ученици? Текст е секое печатено, напишано дело што представува една целина. Текстот може да биде напишан со стихови, поезија или со реченици во проза, како што е напишан и текстот кој што ние денес ќе го работиме. Секој текст има наслов. Наслов на денешниот текст е "Човекот учи додека е жив". Секој текст има и содржина, ученици, која што содржина ни кажува информации, кои ликови, каде се случува настанот, кога се случува настанот, зашто се зборува во текстот и на крајот имаме заклучок или порака. Секој текст има и автор, име на писателот или на поетот кој што го напишал текстот, но нашиот текст денес нема име, бидејќи е романска народна приказна, а народна приказна е создадена од народот и се пренесувала од генерација на генерација по усмен пат со раскажување од повозрасните на вас децата. Што ви раскажуваат вас вашите баби и дедовци, ученици? Ви раскажуваат убави приказни за животот во минатото, како тие живееле во минатото, како вие сега живеете. Ви раскажуваат по што е исто, што е различно. Така. Јас ќе ја прочитам приказната, вие внимателно ќе ме следите, ќе ме слушате, а потоа со неколку прашања кои заедно ќе ги одговориме, ќе провериме дали сме ја разбрале содржината, дали ни се допаднала содржината. Се слушаме. Човекот учи додека е жив. Оддавна, многу оддавна си живеел еден старец. Сите го познавале, а и го почитувале, зашто бил многу мудар, но често велел: човек треба да учи додека е жив. Една зимска ноќ старецот си седел покрај огништето. Ненадејно некој затропал на вратата. Влези, рекол старецот. На прагот се појавило едно девојче. Дедо, му рекло девојчето, дома ни изгасна огнот. Дај ни неколку жарчиња повторно да го потпалиме. Добро, девојченце, ќе ви дадам, но како ќе го однесеш жарот до дома? Имаш ли некој сад? Нема. Тогаш како ќе го однесеш до дома? Ќе го однесам во раце. Ќе се изгориш? Нема да се изгорам. Ќе видиш. Што мислите, ученици, како девојчето ќе однесе жарта до дома, без да се изгори? Ајде да видиме. Продолжуваме. Девојчето се наведнало, си ставило од ладната пепел врз дланката, а врз пепелта две поголеми жарчиња. Му заблагодарило на старецот и си заминало. Старецот останал да се чуди и си рекол: колку било едноставно. Значи човек може да научи нешто и од дете. Навистина, човек учи додека е жив. Ви се допадна ли приказната, ученици? Дали ја разбравте содржината? Така, ајде сега заедно ќе одговориме на неколку прашања. Кој
Кои ликови се спомнуваат во приказната? Така, ликови во приказната се старецот и девојчето. Кога живеел мудриот старец? Мудриот старец живеел многу одамна. Кој дошол во една зимска ноќ кај старецот ученици? Една зимска ноќ кај старецот дошло едно девојче. Што побарало девојчето? Девојчето побарало неколку жарчиња од огнот. Што сватил старецот? Старецот сватил дека човек може да научи нешто и од дете. Така, тоа е и пораката од оваа приказна. Човек учи додека е жив, бидејќи учењето е еден процес кој трае се до крајот на животот. И возрастните може да научат нешто и од децата. Така. Приказната ученици е поделена во 3 дела. Прв дел, тоа е воведот ученици во приказната, во кој што вовед ни кажува кога се случило, каков бил старецот во приказната, како е опишан. Вториот дел е средбата и разговорот помеѓу девојчето и старецот и барањето на жарчиња на девојчето од старецот. И третиот дел, ученици, е крајот на приказната, каде што старецот е зачуден, изненаден од досетливоста на девојчето. Наша задача е да размислиме за секој од овие 3 дела и да дадеме по еден наслов, 3 дела, 3 реченици или 3 наслови, кои што заедно ќе размислиме, ќе кажеме и ќе заеднички ќе ги формираме насловите, односно да се однесуваме како кај приказните со слики. За секоја замислена слика да кажеме по една реченица. Секој дел да си замислиме една слика и да си кажеме една реченица или еден наслов. Така да за првиот дел да си замислиме и да кажеме еден наслов. Значи, кога се случува, каков бил старецот, со еден наслов, една реченица. Мудриот старец. Добро. Ајде за вториот дел, за средбата, за разговорот, за барањето на жарчиња од девојчето. Снодливото девојче е вториот наслов, втората реченица. И за третиот дел, или крајот од приказната, човек учи додека е жив. Тоа е третиот наслов. Така, 3 дела, 3 реченици или 3 наслови. Мудриот старец, снодливото девојче и човек учи додека е жив. Отворите ги тетратките, ученици, вашите тетрадки по македонски јазик и имаме самостојна задача, а тоа е содржината на приказната или еден дел од содржината, дали првиот, дали вториот, дали третиот дел, да ги представите со слика, со илустрација. Претходно пишувавме реченици наслов, а сега замислената слика да ја нацртате. Откако ќе ги нацртате, може и да ги обоите, ученици, а со тоа и завршува денешниот видеочас по македонски. Ви благодарам и се гледаме на следен видеочас. Довидување.